Пораката на сенаторот Марфи е јасна. Македонија до крајот на годината да донесе тешки одлуки, вели американската амбасадорка Анджела Агелер. Го потврди ставот на американскиот сенатор дека во Белата куќа ќе се постави прашањето колку Македонија е посветена да стане членка на Европската унија ако не го заврши процесот на уставни измени. I think his point was an ambiguous, сметам дека тој беше навистина јасен во неговата изјава. Сметам дека е важно да се донесат тие тешки одлуки на тие тешки прашања до крајот на годината, затоа што доколку тоа не се направи во Соединетите Американски држави и во Капитолот исто така ќе има луѓе кои што се прашуваат колкава е посветеноста на вашата земја во однос на евроатланските интеграции и европскиот пат. Затоа, јас едноставно не би сакала да ја толкувам неговата изјава, но ја поддржувам во господин Радфи. А холандскиот амбасадор пак уверува дека нема да има ново вето. Вели, ако преамбулата на уставот се смени, преговорите ќе продолжат автоматски. Дирк Јанкоп во интервју за Радио Слободна Европа порачува дека ВМРО-ДПМНЕ ризикува да биде одложено членството во Унијата за најмалку 3 до 4 години и дека нема да има подобра преговарачка рамка од сегашната. That's nonsense. There is no better deal than this. This is absolutely the best deal North Macedonia could get. What is happening and is that, in my view, Vemero is risking postponing EU membership again for 3-4 years at least, and that is, I don't think, a very good way to go, and it is also would be very regrettable if that happens. За холандскиот амбасадор, билатералното прашање со Бугарија е помалку важно. Вели дека за нив се најважни реформите и антикорупцијата и дека не гледа владин напредок. Напротив, смета дека работите се влошуваат. Порача дека корупцијата е состојба на умот, дел од менталитетот и тоа треба да се смени веднаш, во спротивно желбата на Македонија да биде дел од ЕУ ќе биде илузија.